kako žena umetnik, režiser, kako žitelj na ova zemlja, kako pojedinec, kako mislitelj, slobodan mislitelj, ono što najpoveće me zasega mene lično je slobodata da slobodno se izrazam. Zato što mislim deka samo opštestvo koje тоа му го обезбедува на својот жител, на поединецот, може да се нарече демократско општество. За мене, слободата на израз е поврзана со стравот. Значи, да го кажеш своето мислење, да создадеш едно дело без никаков страв. Уметноста пред се се занимава со вистината. Уметноста мора да биде храбра. Уметноста мора да оди пред своето време. Уметникот треба да биде искрен, не? Да го сликува општеството во кое живее и не е необходно да го дефинира, но да го предизвикува, да ги предизвикува табуата кое општеството и средината во која живееме ги има поставена. Во секое моје дело, во секој мој филм, еднаквоста, равноправноста, можноста, еднаквата можност за сите е некако нитка на сите мои дела. Живееме во длабоко патриархална средина. На врвот на патриархалната пирамида се некакви си богови, некакви недопирливи моќници, за кои законите не постојат. Тие ги користат сите механизми кои системот со векови им ги обезбедувал, као непотизмот, корупцијата, клиентелизмот, за да ги задржат своите позиции. Не предлагам да овие богови, цареви, недопирливи, ги замениме со богини, царици и така натаму. Не, воопшто тука не лежи мојата идеја. Мислам дека мораме искрено да збориме за оваа проблематика, за да на некој начин објективно действуваме, дај да изградиме една подемократска средина, подемократско општество, кое ќе им даде еднакви можности на сите. И таму лежи нашата иднина.